Earth fails. I've actually asked the question earlier. Yes, and yes. It's fine. The operation is closed to search. Денес кога посетив рудникот Саса со цел да поразговараме со раководството на Саса околу нивните тековни активности, околу нивните развојни планови, околу состојбите во рудникот и околу практично актуелната состојба со сите рудници во Македонија, па вклучително и Саса како еден од најголемите капацитети од рударството во Република Македонија. Рудниците се значаен извор на приходите во Република Македонија, тоа не треба повторно да го потенцираме и подвлекуваме. Меѓутоа, посебно разговаравме денеска околу задоволувањето на европските стандарди во рударството, околу задоволувањето, значи, на практично европските норми и стандарди во практикувањето на рударство во Саса и во останатите рудници во Република Македонија. Денеска конкретно зборувавме за Саса, тие ни ги објаснија нивните развојни проекти, објаснија што планираат да направат за заштита на човечката околина околу рудникот Саса и ни објаснија што планираат да направат за подобрување на работните услови на рудорите и работниците. Знаете дека во тек е подготовка на активности околу подобрување на состојбата на работниците во рударството, на кој што размислува владата, па во склоп на тоа ние ги информиравме, го информиравме раководството на Саса што планираме во таа насока. Тие се спремни за соработка, спремни се да го подобрат животот и стандардот на рударските работници во рудникот, а исто така се спремни и да продолжат со понатамошни истраги во околината на сегашните наоѓалишта со цел да се продолжи животниот век на рудникот. Практично, значи, бевме запознаени со целокупните активности сегашни и идни на рудникот Саса. Тоа беше целта на посетата. Ценам дека посетата помина во многу добра атмосфера. Раководството не информираше за сите нивни активности, искажаа спремност за соработка со владата, а владата искористи, односно јас ја искористив приликата да ги информирам за мерките кои што владата ќе ги преземе во иднина, ја ќе бидат презентирани во следните две недели, а се однесуваат на поддршка на сите македонски компании за развој. Таквата програма, значи, ќе можат да ја користат како странските инвеститори во безцаринските зони, така, значи, и сите инвеститори и сите домашни компании кои што се надвор од индустријските и безцаринските зони. Таквите мерки ќе бидат веројатно интересни и за Саса. Ја искористив приликата да ги информирам за дел од нив, тие искажа задоволство од истите и ценат дека ќе бидат корисни во нивното работење.